Зголемен е бројот на деца со проблеми во говорот. Најчесто станува збор за деца во предшколска возраст. Причините за овој проблем може да бидат различни, велат логопедите, но како општи причинители се појавуваат технологијата, странскиот јазик, одцртаните филмови и неактивноста на децата. Брзото темпо, значи на живење, најчесто живењето на одвоено живење од бабите и дедовците, се повеќе младите брачни парови живеат сами. Децата се најчесто пред компјутер, влијае врз развојот на говорот. Децата се повеќе се пред компјутери, гледат повеќе серии кои што се насилни, кои што не се со македонски јазик и се доведува до патологија на говорот, која што најчесто логопедите ја диагностицират навремено во текот на месец септември, после што следува рехабилитацијата на говорот. Логопедите советуваат што е можно повеќе да им се чита на децата, да се разговара со нив, да им зборуваме како на возрастни, затоа што во овој период тие имитираат се што ние правиме. Бабите и дедовците пожелно во сабота и во недела да ги земат децата, да им читат приказни, затоа што родителите се повеќе и повеќе се зафатени. Мислам дека од суштинско значење.